Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. Општина Струмица активно ги следи европските цели и политики и веќе подолг временски период партиципира во нивното остварување. Во согласност со Европската агенда за оваа декада, минатата година, заеднички со Центарот за развој на Југоисточниот плански регион, Општина Петрич и Асоцијацијата на југозападни општини од Бугарија, подготвивме проект компатибилен со целите на стратегијата Европа 2020, а особено со енергетската политика на Европската Унија. Денес, на оваа пресконференција, сакам да ги информирам граѓаните на Општина Струмица дека проектот кој го аплициравме во рамките на програмата на Европската Унија за прекогранична соработка помеѓу Република Македонија и Република Бугарија е одобрен. Денес сакам да информирам дека Општина Струмица доби грант од Европската Унија во износ од 192.000 евра, наменет за создавање на енергетски ефикасно и енергетски независно училиште. Денес најавувам дека за 10 месеци во Основното општинско училиште Сандо Масев ќе бидат имплементирани независен систем со инсталиран капацитет од 18,5 киловати со очекувано производство на 22 мегават часови електрична енергија на годишно ниво. Ова значи дека најголем дел од потребната енергија во ова училиште, која се користи за осветлување, напојување на компјутери и други електрични уреди, ќе се создава преку искористување на сончевата енергија. За реализација на овој проект ќе биде заменета целокупната кровна конструкција на училиштето, а на дел од него ќе бидат монтирани 10 фотоволтаични панели за индивидуален систем за производство на електрична енергија од сонце. Во просториите на училиштето ќе биде сменета целокупната опрема, наменета за трансформација, акумулирање и дистрибуција на електричната енергија. Дополнително, ќе извршиме замена на светилките во целата училишна зграда со нови штедливи светилки, со крајно економички енергетски параметри, со цел да постигнеме максимален процент на заштеда на енергија. Искористувањето на обновливите извори на енергија има сѐ поголемо значење за сигурноста и безбедноста во снабдувањето со енергија и особено во зачувувањето на животната средина. Токму поради тоа Општина Струмица во континуитет применува обновливи извори на енергија, бидејќи потребата од енергија сѐ повеќе се зголемува, а електричната енергија е секој ден сѐ поскапа. Струмичкиот регион има одлични природни услови за искористување на сончевата енергија за производство на електрична енергија. Пред сѐ, заради големиот број на сончеви денови, кои според податоците од Управата за хидрометеоролошки работи изнесуваат 2444 сончеви часа годишно. Според овие пресметки, просечното дневно сончево зрачење во Струмица е околу 4,2 киловат часови на метар квадратен. Овие податоци беа основата за да го подготвиме проектот кој создава многократни финансиски и еколошки придобивки. Финансиската димензија на овој проект значи дека Општина Струмица ќе заштедува огромни средства на пари на годишно ниво, а исто така еколошката димензија значи намалена емисија на штетни гасови во воздухот и почиста животна средина. Имплементацијата на овој независен фотоволтаичен систем очекувам дека ќе допринесе и кон поттикнување на приватни инвестиции во обновливите извори на енергија, што во крајна линија ќе се рефлектира на целото општество и ќе значи одржлив извор на евтина енергија, заштеда на финансиски средства во стопанството, поголема сигурност на системот за снабдување со енергија и заштита на животната средина. Ова е само еден проект, секоја седмица ќе објавиме уште неколку проекти за кои што имаме прилично сигурни информации и се надеваме дека ќе бидат исто така задоволство на сите наши сограѓани. Благодарам, ако има одредени прашања, повелете.